10 години угада доволна причина денес да ствариме разговор директно со ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев. Преце, добар ден и благодарам ете на одвоеното време да направиме еден разговор кој што ќе им послужи и на едните студенти, но и на сите оние гледачи кои што сака да се запознаат со работата на Универзитетот. Добар ден на вашата телевизија и добар ден на вашето искажен интерес за тоа да проговориме нешто за угада. Опресет на убисно на новата школска година и мислам дека ќе биде корисно за вашите слушатели и за нашите идни студенти да слушнат нешто повеќе за тоа што нуди оваа установа, како изгледа оваа установа, што можат на оваа установа и така. Обично на јубилеите се евоцираат спомени од почетокот до ете, до годишнината. Меѓутоа, овде имаме повод уште еднаш и малку по-конкретно да навлеземе во оваа тема, затоа што излезе и новата листа на Шенгајскиот универзитет, според која Универзитетот Гоце Делчев е рангиран на второто високо место од овие институции во Македонија и тоа само два бода зад најстариот универзитет во Македонија, Универзитетот Кирил и Методи. Што точно значи ова за угада? Тоа е добро што сте го забележали, што сте го нотирали во вашите емисии, она што значи јавност. И мислам дека јавноста треба да прецепира таа информација во тоа каде се наоѓа овој университет во рамките на високообразните установи во Република Македонија. Значи, тие котираат на таа листа сите високообразни установи во Република Македонија, 20-тина се на број. И на таа листа е угаден на второ место, позициониран одма после најстариот универзитет во Република Македонија, тоа е Свети Кирил и Методи во Скопје. Меѓутоа, добро рековте, негде за три бода сме разлика во однос на овој универзитет и тоа е една добра стартна позиција за идните студенти да прецепираат за каква установа станува збор. Значи, станува збор за една установа која во за кратко време си го најде своето место во рамките на Државните универзитети во Република Македонија и не само во рамките на државните и во рамките на другите универзитети кои постојат во Република Македонија, знаете, има многу приватни универзитети. Самиот тој факт зборува дека станува збор за установа која има одреден квалитет, достигнато одредено ниво и студентите на неа можат да земат одредно знаење кое утре ќе му користи во животот. Значи, мислам дека е важна информација. Реков, не е за неочекувано она што ние го работиме како универзитет, знаејќи што работиме на универзитетот и мислам дека заслужено го држиме тоа место, таму кај што се наоѓаме. Ја немам замерка на тоа каде се наоѓаме, мислам дека таму не е и место во овој момент. Малце ќе треба да повеќе работиме во многу сфери на нашето делување, ако сакаме нешто да направиме радикално повеќе од тоа што го имаме денеска. Што според вас беше пресудно за ова високо котирање на угада за само 10 години, затоа што ова сепак 10 години во однос на образовна институција, универзитет со програма е релативно млад период за да вака дојде до место кое што ете, може малку да се спореди со Кирил и Методи? Јас се согласувам со она што го зборувате дека 10 години не е период за односно доволен период за некој значителен развој на установата. Сепак, реков, тоа е мал период да се детално погледне што е таа установа. Меѓутоа, по критериумите кои тоа рангирање ги бара, да кажеме, таму има повеќе од 15-16 критериуми по кои се рангираат високообразните установи, угада пред се веројатно на некои од установите кои се малце поафирмирани од некои други во составот на угада, го повлекува тој развој на угада во една, да кажеме, значителен динамичен развој кој во овие 10 години угада се позиционира како еден од најбрзо растечките универзитети во Република Македонија, токму поради тоа што имаше одредени постари установи во него кои повлекува го развојот на угада. И мислам дека
тие установи придонесува да така високо се позиционира угада во овој момент, иако може би некои установи на угада, некои делови од угада, може би не се на тоа ниво во кое се некои други. И тоа не е ништо страшно, да се разбереме, ние сме универзитет кој има 15 единици во себе, тие 15 единици сите не се на ист развој, на исто ниво на развојот. Од друга страна, не се кадровски исто зајакнати, некои се повеќе зајакнати кадровски, некои помалку се зајакнати. На некои установи имате професори кои се поафирмирани, на некои установи имате професори кои се помалку афирмирани. Ништо реков не е тоа страшно да се признае вистината дека тоа е состојба во општеството. Вие општеството ви го движат само од одредни групи на луѓи, одредни поединци кои може да повлечат малце повеќе во однос на некои други. Затоа реков и состојбата во угода не се разликува многу од општеството. И мислам дека, реков, тие некои установи, ја нема да ги идентификувам во овој момент, бидејќи зборувам за универзитет како целина, сепак може би повлекува малце повеќе и мислам дека го движат добро угада во овие 10 години и ќе продолжат и понатаму да го движат во таа насока. Меѓутоа, сепак, реков, јас како ректор на универзитетот, не се срамам да кажам од тоа дека угада не е идеална установа. Не е идеален универзитет, тоа има многу мани во себе, има многу недостатоци во себе. Меѓутоа, токму знаејќи ги недостатоците, можеме да ги промениме и можеме да направиме подобра установа за еднината. Интересно е тоа што напоминавте претходно во вашите изјави дека ќе се насочите кон млад кадар на угада. Зошто ваквата одлука, ако знаеме дека во институциите повеќе се бара оној кадар кој што веќе има искуство, зошто вие се ориентирате кон младиот кадар? Ја немам резерви во поглед на тоа каде е еднината. Немам резерви во тоа дека брзо се менува светот. Ова е свет на брзи промени. Денеска општеството е многу динамично. Новите, да кажеме, технологии, развојот на информатичка технологија, глобализацијата на целокупниот, да кажеме, свет во овој момент, насочува и бара потреби од образование кое прилега на времето во кое живееме. Младите денес, кои имаат квалитетно образование, независно каде е стекнато тоа, дали е тоа стекнато на нашето високо образование установи во Република Македонија, дали е стекнато на некој европски високо образование установи, или негде во Америка, или било каде, не е важно тоа каде е стекнато тоа образование, тие носат ги со себе сите новини кои ги носи денешното време. Ако ние внесиме во системот поголема количина на млади луѓе кои имаат квалитетно образование, пред се реков во асистентскиот или во доцентскиот дел, оние првите, да кажеме, сегменти во делот на универзитетот, тоа е доволна гаранција дека угадот ќе се развие уште побрзо. Уште побрзо ќе се развие. Тие со себе носат новини, носат го модерното, носат го она што значи, да кажеме, иднина во секое општество. Ја не зборувам дека без искуство луѓето ќе бидат, сигурно дека ќе бидат без искуство, меѓутоа, ќе го стекнат искуството со професорите кои се постари, кои имаат искуство, во комбинација со помладите кои треба да влезат на универзитетот, мислам дека е правиот погодок и правото она што треба да се развива универзитетот. Не викам дека нема потреба и од постари и поафирмирани луѓе, меѓутоа, сватите дека високообразовниот простор во Република Македонија има многу установи, огромен број на установи, тешко се доаѓа до елитата во високото образование. Знаете, ние имаме професори кои се во државата и повеќе афирмирани и помалку афирмирани во меѓународната, да кажеме, високообразовна дејност. Угад има толку колку што ги имат ја такви. И мора да се насочиме кон младите кои доваѓаат, али кои имаат квалитетно образование. Значи, да немаме, да кажеме, експерименти во поглед на тоа да земаме луѓе кои имаат проблематично образование. Не. Треба да земеме луѓе кои имаат стварно квалитетно образование, реков, независно каде го стекнале. Оние правите кои сакат да работат на универзитет, кои сакат да, да кажеме, го искористат тој момент за нивниот развој, да направат кариера во високото образование и да го повлечат угада во едно значаен нов исчекор, во едно многу подинамичен развој, подинамично време. Времето се брзо менува, мора да биде тоа млади луѓе. Мислите ли дека дисперзираните студии ги покажа оние очекувани резултати? Знаете, не е, тука е голем, да кажеме, момент на различни размислувања во таа насока што се случува во високото образование во Република Македонија, во однос на идејата на пристапноста, да кажеме, на високото образование до пошироките народни маси.
не е прашањето дали го дадоа, да кажеме, она што се очекуваше од нив, или имаше потреба или немаше потреба. Имате одредени, да кажеме, високообразовани установи во Европа, кои имаат таков стил на едукација. Значи, дисперзијата на високото образование не е, да се разбереме, не е неизмислена во Македонија. Имате врвни универзитети во светот и во Европа, кои имаат кампуси дисперзирани од седиштето нивно. Земете ја вие најстариот универзитет во Европа, Болонја, земете, таа не се наоѓа само во Болонја. Значи, таа е дисперзирана просторно из неколку други градови во околината на Болонја, кај што има високообразовани установи. Проблемот се наоѓа во тоа дали тоа е направено на начин на кој прилига на времето, дали се квалитетно направени, дали има квалитетни, да кажемо, услови во таму и дали имате професори. Не, реков, Македонија е сета мала. Бито тоа не значи дека не може се направи квалитетно високо образование и во таква држава. Може се направи доколку условите на универзитетот се идентични. Ние како универзитет имаме доста дисперзирани студии, тоа е точно. Меѓутоа, некои од нив се покажаа дека се право решение. Некои не се покажаа дека се право решение и самите по себе студентите не ги прецепираат. Значи, вие може да направите што сакате, меѓутоа, ако тоа студентите не го препознаат, ако не дојдат кај вас, вие не сте успешни во својата работа, во својата приказка. Значи, имаме дисперзирани студии, да кажеме, во неколку градови кои се многу солидни. И тие центри на Угада се добро позиционирани. Јас само ќе споменам, тоа се дисперзирите во Струмица, во Скопје, во Кавадарци и во Прилеп. Тие дисперзи се добро позиционирани, имаат студенти, имаат квалитетно образование, имаат квалитетна едукација и студентите го препознаваат тоа. Другите дисперзи во другите градови што имаат, се многу помалку препознаени како такви. И самото време ќе покаже во тоа дали се потребни или не се потребни. Значи, реков, ние се трудиме да ги одржиме во аспект на тоа да направиме квалитетно образование на студентите кои се запишуваат на УГД, меѓутоа, реков, доколку студентите не ја препознаваат, нема лек за тоа прашање. Или ќе имате студенти, или нема да имате студенти. На сила не може да ги држи студенти. Што во однос на студиските програми и нивната содржина? А дали можеме да очекуваме еден чекор со оние европски студиски програми или пак ќе се задржиме на оно што ете вредносно го имаме и ни е веќе понудено на УГД? Проблемот на образовните курикулуми е жива материја, динамична материја која цело време треба да се доградува и да се менува. Оно што е моментално на УГД, јас сум длабоко убеден во тоа дека не е тоа идеалното. Дека има таму многу работа во поглед на тоа да се променат некои образовни курикулуми во насока на тоа да бидат поприфатливи за студентите од една страна, од друга страна да бидат поприфатливи за индустријата, за општениот сектор, за она што значи реален живот. Не е добро да направиме студиски програми кои на студентите ќе му дадат нешто кое не му потребно во животот. Тоа не е добро воопшто. Значи, мора да направиме студиски програми, мора да ги менуваме нашите студиски програми во соработка со нашите партнери во Европската унија и во другите високообразовани, да кажеме, установи во светот, кои даваат курикулуми и знаење кое е употребливо за времето во кое живеат нашите студенти. Значи, после поминати неколку години, 4, 5 или 6 години на универзитетот, не е добро да студентот излезе од него со знаење кое нема е потребно. Значи, тогаш нешто не е вред со установата. Јас сум длабоко убеден дека УГД не е таква установа, дека курикулумите, можеби не се на сите единици идеални, добро да кажеме структурирани, добро прилагодени со потребите на стопанството, со потребите на реалниот живот, со потребите на она што значи реалност. Студентите утре од високообразовна установа ќе отидат во реалност. Таму кога се прават вредности, тие треба да работат. Тие треба да бидат едуцирани да може да се снајдат во системот. Ако не ги едуцираме доволно, ако со доволна пракса за време на студирањето, ние им обезбедиме доволна пракса да може да работат. Не само да студираат, него и да работат. Значи, мислам дека треба да работиме многу повеќе во насока на тоа да ги подобриме курикулумите, за да бидат прилагодливи на времето во кое живееме и да бидат она што значи потреба на студентите. Јас реков, мислам дека имаме многу работа во таа насока.
Дисперзираните студии, достапноста на поголем број на студенти, но и финансиската достапност на студиските програми овозможија голем број на студенти да пробаат да се запишат на Универзитетот Гоце Делчев. Но ајде да направиме споредба со оние кои што го завршија високото образование. Каква е споредбата? Ни системот на УГД, из 10 годишен систем на УГД, има заминато 30.000 студенти. Значи, имаат пристапено кон УГД. Тоа не значи дека имаат завршено. Има моментално активни студенти негде на околу 11.000. Значи, завршените студенти, ви реков, не ме фаќате за зборот, ама не минуваат 4 до 5.000, веројатно. Така да голем дел од тие студенти кои пристапија не само на нашата високообразовна установа, некои се неактивни по различни основи, по различни причини. Тие што завршија, за жал нашите, да кажеме, алумни клубот се уште не е во таа форма развиен за да има комплетни релации со завршените студенти. Сега тоа го перцепираме малце повеќе и подлабоко, за да направиме комплетни врски со оние наши студенти, кои биле наши студенти, да ги знаеме каде се, што работат, како работат. Па да ги еднаш на година или две години поканиме да дојдат на универзитетот, да се видиме поново со нив, да пренесат информации, да пренесат нивни искуства, што случувало тоа на угода, што случува сега со нив. Тоа се многу важни моменти и тоа е правото прашање кое го поставувате. Доколку немаме врски со завршените студенти, доколку тие не се вратат, не се навратат на установата, не е добро да се прекинат тие релации. Само во таквите искуства ние можеме да го промениме угода да биде уште подобар од она што е сега. Доколку мислиме дека ние тоа што го зборуваме како професори и не може никој друг да ни каже ништо, не сме на правиот пат. Мора да ги поканиме студентите завршените, тие што работат. Мора да ги вратиме назад, мора да сретнуваме со нив, мора да се видиме со нив, за да добиеме од нив повратни информации што е тоа што било на УГД. Само така можеме да ги отстраниме оние недостатоци кои постојат во системот. Сигурно дека има многу недостатоци, меѓутоа реков, ако не ги согледаме, нема никој што ги исправиме тие недостатоци, ниче мислиме дека се идеални, тоа не е така. Значи затоа реков дека прашањето е токму на место и реков периодот кој доаѓа ќе биде период во насока на тоа да ги испоставиме врски со нашите завршени студенти, со оние студенти кои се нашите работа, кои се вработиле и да видиме какви се нашите релации со тие студенти, што се нивните искуства во сета таа работа. Електронскиот систем на УГД во голема мера заврши работа за студентите и тоа огромна. Како од ваша перспектива, иако знаеме дека од година во година се усовршуваше, како денес, што денес представува всушност електронскиот систем, како за службите на УГД, така и за студентите? УГД е еден систем кој, ако се вратиме на првото прашање, и тој електронски систем кој беше воведен и развиван на УГД и се уште се развива на УГД, бидејќи тоа е таа материја која никогаш не е до крајни граници развиена. Секогаш во неа имплементираме нови алатки, нови потреби на студентите, нови олеснувања за делот на студирањето на студентите, е клучен сегмент во функционирањето, да кажеме, на УГД, од една страна, од друга страна, клучен момент во поставањето во равноправна положба на сите студенти кои се наоѓаат на УГД во сите дисперзии. Значи, таа алатка во основа возможи студентите бидат дел од УГД, равноправен дел на УГД. Таа алатка му возможи на студентите, да кажем, една голема јавност во она што значи студирање. Од една страна, од друга страна, леснотија во делот на пристапувањето кон универзитетот. Реков, денеска воведуваме нови модули на електронскиот индекс, воведуваме нови, да кажем, подобности на студентите. Реков, ние сме во таа насока најмногу отидени во делот на високото образование во Република Македонија. Нашите студенти ги гледат своите досија, сами ги оперираат своите досија, ги гледат своите финанси, она што значи плаќање, она што значи, да кажеме, што имаат средства на угода или немаат средства на угода за своето школување, своето студирање. Мислам дека е една алатка која е прав погодок во делот на угода и мислам дека со неа се гордееме. Ден од оваа година влегуваат, да кажеме, праксите во делот на електронскиот индекс, сами ќе се генерираат упатници во компаниите во кои сака да одат. Значи, сами ќе го направат тоа без да чекаат на некое место, системот ќе ги извадат.
дипломите сами ќе ги гледаат во делот на тоа колку ќе биде генерирана, сами ќе ја одобруваат дали е тоа таа диплома, сите своји перформанси треба да ги содржи во поглед на тоа, ќе ја погледнат во поглед на содржината, во поглед на... Има многу грешки кои се појавуваат, студентите потоа доаѓаат поново. Сите оние работи кои се важни за едно нормално студирање, ние се трудиме до максимално, да кажеме, високо ниво му ги дадиме на студентите во делот на јавноста и во делот на она што значи да студентот не биде некој објект кој го прецепираат професорите од некој друг аспект и со исклучок на она што значи професор-студент. Секое друго прецепирање не е добро. Так. Што оваа година угадак им понуди на идните студенти, знаеме дека овие месеци се прават клучните одлуки на студентите кои што треба да заминат на школување. Меѓутоа, овде не се само и студентите, овде се втор, трет циклус на студии. Зошто угада може да биде подлога, односно да биде доусовршување и да си го најдат правиот пат за ете она што како себе ќе го носат како титула, дали магистар, дали доктор? Јас слободно можам да кажам со моето искуство што го имам од преку 35 години на универзитетите во Република Македонија и не само во универзитетите во Република Македонија дека Угада е доволно добро место за студирање. Доволно добро. Не значи дека не треба да прецепираат и други универзитети младите. Ја не сакам да се навлегувам во слободата на изборот на младите. Меѓутоа, само сакав да кажам дека со тоа што би студирале на Угада не би загубиле ништо во животот. Напротив, може да добијат многу во животот. И реков, Угада е доволно добро место за студирање. Не треба да го прецепирате дека Угада е некој факултет, некој универзитет кој постои, да кажеме, во Штип, кој не е централното место во Македонија, не е Скопје. Независно од тоа, и ви во Европа имате мали, да кажеме, помали места, кај што имате прекрасни универзитети. Доколку ние не го прецепираме Угада така дека Штип е доволно добро место за студирање. Немате ништо, Бог знае што да загубите што студирате во Штип, ако не студирате во Скопје. Меѓутоа, реков, слободата на изборот нема да се мешам во неа, може да студирате каде сакат младите. Али јас сакам да ги поканам да дојдат да студираат на Угада, бидејќи Угада со својот потенцијал, Угада со сите своји, да кажеме, поволности што ги нуди на студентите, со сите своји програми, со сите своји образни курикулуми, дава знаење употребливо за студентите. Дипломите на Угада се препознаени не само во Македонија и во Европа и во светот. Немате проблем со препознавањето на дипломата. На Угада функционираат сите програми за размена на студентите што постојат на другите универзитети. Угада е најдобриот, ја спроведува најдобро Еразмус програмата во Македонија. Угада, студентите од Угада најдобро пристапуваат во размената на другите европски универзитети. Значи, вие можете еден или два семестра да поминете на било кој европски универзитет. Можете да остварите комуникации, можете да остварите соработки, врски со вашите колеги, со вашите, да кажеме, врсници во другите европски универзитети. И мислам дека, реков, уште еднаш ќе споменам, немате никаква бојазност или да се плашите од тоа да пристапите кон Угада. Слободно пристапите кон Угада, ќе добиете квалитетно образование. Но овде се сите други помошни алатки, како што се најсовремени лаборатории, понатаму универзитетско радио, понатаму Угада Лайф, телевизија. Како се покажа сето ово современување на ете алатка која што е нуди Угада покрај оние студиски програми или содржински студии? Угада, реков, кадровски е заокружен до некаден со огромна потреба на млади. Затоа, реков, Угада е отворена установа за влез на млади завршени студенти кои имат квалитетно образование. Јас се надевам дека времето кое доаѓа, дека ќе најдеме доволно разбирање во Министерството за образование и наука на Република Македонија да ни се дадат согласности за вработување на млад кадар. И речи, реков, имаме потреба од млади асистенти, имаме потреба од млади доценти со кои сакаме да го рапидно подигнеме квалитетот на високото образование на Угада. Угада е, кадро, е од аспект на опрема, доволно зајакната установа, што во некои делови слободно се носи со било која европска установа. Угада има, да кажеме, активности во делот на студентско живење. Она што го споменавте, имате университетско радио, имате университетска телевизија, имате университетски портали, имате Центар за односи со јавноста. Сите оние моменти кои овозможуваат
едно поголема, да кажеме, наша обществена одговорност кон средината во која се наоѓаме. Ние тоа и сега го правиме. Значи, угледа е обществено одговорен университет кон средината во делот на промоцијата на културата и во делот на развојот на овој град и нова, да кажеме, средина. Од овој аспект реков дека угледа, од друга страна, е, се наоѓа во град кој сам по себе представува, да кажеме, универзитетски град. Немаме студентски домови, како што е да ги имаме. Меѓутоа, независно тоа и што ги немаме, самиот град е универзитетски град. Во овој момент студентите се сместуваат во него, живеат во него. Добро е да имаме универзитетски, да кажем, уште некој студентски дом кој може да ни помогне во делот на размената на студентите со другите универзитети во Европа. Меѓутоа, јас се надевам дека во времето во кое доаѓа и тоа ќе биде. И мислам дека, пак споменам уште еднаш, Штип е доволно добра средина за студирање. Центрите кои се наоѓаат во угледа, дисперзираните центри, како што реков, некои што ги имаме Скопје, што имаме Струмица, што имаме Кавадрат, што имаме Прилеп, се доволно добро опремени, кадровски зајакнати. И мислам дека немате никаква бојазност, реков уште еднаш ќе кажам, немојте да се плашите дека угледа не дава квалитетно образование. Слободно, слободно, пристапите на угледа, ќе добиете она што треба да добиете, ќе добиете квалитетно образование и ќе добиете најдобри услуги во високото образование во Република Македонија. За тоа за каква институција станува збор кога зборуваме за УГД, зборува и големиот број на соработки кои што универзитетот ги прави како на национално ниво, така и на меѓународно ниво. Ке се интензивираат ли овие соработки? Да, проблемот, реков, она што е поврзано со меѓународна соработка, во секој случај тоа е една динамична активност која цело време се прави. И уште понагласено ќе се прави. И тука, реков, студентите ќе си најдат своје место низ Еразмус програмите, низ програмите за размена што постојат во Европската Унија. И мислам дека тоа е многу добра алатка за сите наши идни студенти. Реков, ние најдобро го правиме тоа во Република Македонија на универзитетите. Ние најдобро ја користиме Еразмус програмата за размена на студентите со другите универзитети. Ние имаме огромен број на меѓународни соработки. Огромен број на меѓународни соработки и овозможуваме на студентите да си пристапат во другите универзитети. Тоа му е добро место за кое што треба да го разменат своето знаење. Некои ќе останат таму. Ја не гледам ни голем проблем и во тоа, да се разбериме. Нека останат, нека видат како е таму, па ќе се вратат во Македонија, ќе пренесат се знаење. Тоа нивно знаење ќе ја придвижи ова држава во една насока која е, да кажеме, поприлагодлива, поприфатлива за сите граѓани во Република Македонија. Господине Боев, пораката ја пренесовме, зборувавме за она што УГД представува денес како институција, но и институција за сите идни кои што студенти кои што сакаат да студираат. Ви благодарам на ова време одвоено, па се надевам дека и знам дека ќе биде со сигурна пренесена порака. Благодарам и на вас и на вашата телевизија.